Александар Турундже е македонски војвода. Роден е во 1872 година во село Екши Су, Горно Врбени, Леринско. Во редовите на ТМРО се вклучил многу млад, најнапред како четник, а потоа како војвода. За време на Илинденското востание, со својата чета, активно учествувал во борбите кај Леринско. Станува популарен заради својата храброст и ревност кон природниот стремеж на сопствениот народ да извојува слобода со оружје во рацете. Освен тоа, Турундже бил силен маж, атлетски граден, висок, со бујна кадрава коса, со високо чело и со орелски поглед. Насекаде бил мил гостин, зашто со другарите ги истребил најголемите насилници и крвници во Леринско. Во многу тешките услови за Македонската револуционерна организација во периодот по крвавото задушување на Илинденското востание, во Битолскиот револуционерен округ се случија многубројни предаства и убиства на видни организатори, војводи и револуционери, меѓу кои Христо Узунов, Ѓорги Сугарев, Никола Карев, Даме Груев, Пандо Кљашев, Александар Турундже, но и многу други. Во плејадата револуционери кои останале во меморијата на македонскиот народ со чинот на нивната жртва, спаѓа и војводата Александар Турундже. Тој припаѓа на генерацијата ајдути, кои влегоа во редовите на организацијата и останаа доследни на дадената заклетва. Опеана во народните песни, смртта на Турундже влегува во делот на големите предавства во македонската историја. Во 1904 година бил предаден и заробен во село Ајтос, Леринско, и одведен во битолскиот затвор. Заради неговата револуционерна и вооружена дејност бил осуден на смрт. Со цел да го заплашат македонскиот народ, властите организирале јавно погубување. На местото Атпазар во центарот на Битола бил јавно обесен во ноќта меѓу 29 и 30 август 1905 година и оставен да виси на бесилката. Истакнатиот борец војвода Турундже, кој пред да биде обесен, ќе изјави: „Македонија ќе биде слободна.“